Од оваа влада, како граѓанин, очекувам да се вратат насмевките на лицата на луѓето, значи, очекувам акцентот да се става на сличностите меѓу луѓето, на сличните проблеми, не на разликите и на поделбите. Очекувам сето она што е презентирано во програмата да се исполни, и ако не се исполни, да се биде транспарентен и да се каже пред граѓаните, значи, очекувам транспарентност и отчетност. Како граѓанин на Република Македонија, што очекувате вие од новата влада? Па, што да ви кажам, очекувам да се работи добро, да напредне државата. Оти ние многу и од странство помагаме, јас сум во странство. И така. Значи, очекувате да биде подобро? Of course, да биде подобро, да се запослат луѓето, да има пари. Кој ако има работа, ќе има и пари, ако нема работа, нема ни пари. Се очекува да се види. Не можеме ние ништо да прогнозираме, нити па они можат сега да прогнозират, додека не почнат да работат. Тоа е јасно. И вие поубаво знаете тоа од нас. Според вас, кои се оние приоритети на кои што треба да се фокусира новата влада? Приоритетите се знае кои треба да се приоритети. Треба школство, здравство и Министерство за одбрана и внатрешни работи. Тие се главните клучни точки. Како што слушам, најавуваат некои добри работи. Па да се надееме. И мора да бидеме оптимисти, не знам. Друго што би кажал. Верувате ли во тоа што го кажа Заев дека ќе го исполни? Баш сега, времето ќе покаже. Јас мислам дека самото време ќе каже. Па да се надееме на подобро. Па, толку сум разочарана овие години наназад, така да ништо не очекувам. Не сакам да очекувам ништо. Подобрување. Подобрување на целосната ситуација во државата. Повисоки плати и се по. Што е приоритет според вас? На што фокус треба да се даде? Јас како вработена во образование, да се подобри образованието. Тај е најдобриот човек во Македонија. Повеќе нема што да ви кажеме. Нека напредува. Да ви кажам искрено, не да очекувам, вистински верувам дека новиот премиер Зоран Заев ќе направи Македонија една успешна приказна. Сигурна сум во тоа, убедена сум во тоа. Не можам да претпоставам, ќе видиме, времето ќе покаже и се надевам ќе е арно. Времето ќе покаже. Е така. Очекуваме подобар живот, се подобро. И да? На што треба да се даде фокус според вас? Ова нова влада на што треба да даде да се Да ги почитува волјата на граѓаните. Јас не сум од тука, ама тука почнав да живеам во Македонија и баш ми е мило што гледам во Струмица како е градено, што направи Заев и очекувам, значи, големи работи од него во Република Македонија. Значи, верувате? Верувам, да, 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 верувам, баш верувам.